Штипските пожарникари добија нова опрема за лична заштита. Станува збор за огноотпорни одела, шлемови и чизми кои треба да го заштитат здравјето и животот на пожарникарите за време на интервенциите. Во противпожарната единица во Штип денес се доставени 37 броја на нова огноотпорна опрема против шумски пожари, опрема која што е од корист на противпожарната единица, значително ќе ја подобри состојбата со која што се наоѓаат и со која што се среќаваат пожарникарите во противпожарната единица. Станува збор за опрема која што е во вредност од 2 милиона и 400 илјади денари преку проект на ИПА, меѓуграничната соработка. Ова е прв пат пожарникарите да добијат нова лична опрема. Досега тие се штитаа со опрема од втора рака. По подолго време ова е прва униформа противпожарната единица професионална која добива за шумски пожар. Досега противпожарната единица користеше дотраена опрема која беше донирана од страна на доброволни друштва од други држави. Се надевам дека со ваква униформа професионална ќе одолееме на сите предизвици кои ни се во летните денови. Дополнително, капацитетот на Штипската територијална противпожарна единица ќе се зајакнува со нови возила. Така да, во наредниот период, она кое што сакам да го најавам е дека ќе пристигне и противпожарното возило, дополнително уште две теренски возила, кои што ќе ја подобрат значително состојбата во противпожарната единица, но исто така и очекувам до крајот на овој месец да стигне уште една огноотпорна опрема, која што е како донација на Американската амбасада. Ова е прв пат за толку кратко време да се инвестира толку многу во опремување на противпожарната единица, која е прва во справување со огнот, не само во Штип, туку и секаде во регионот каде за тоа има потреба.